Мерцедес на големо се подготвува за лансирањето на луксузниот EQS. Овој модел, кој погрешно се нарекува дека е електрична верзија на S-класата, ќе има сосема нова, наменски развиена платформа. Таа ќе се искористи за сите поголеми електрични модели на марката, кај која акцентот ќе биде ставен на автономијата. Според зборовите на одговорните во компанијата, тест прототипите постигнувале автономија од преку 700 километри со едно полнење, што е досега најголема бројка во автоиндустријата. За производство на батериите, фабриката во Унтертуркхајм покрај Штутгарт веќе е опремена со најновите технологии, додека автомобилот ќе излегува од погоните во блискиот Зинделфинген. Дизајнот на EQS засега сѐ уште не е дефинитивно познат, но во голема мерка треба да се базира на истоимениот концепт покажан пред година и пол на салонот на автомобилите во Франкфурт. Тој се карактеризира со исклучителна аеродинамика со коефициент на отпор на воздухот од само 0,2, каква ниту еден сериски автомобил нема. За разлика од надворешноста која се крие, Мерцедес гордо го покажа интериерот, за кој ќе звучи скромно ако кажеме дека е револуционерен. Содржи четириесетина иновативни решенија, од кои најмногу паѓа во очи големиот 56-инчен заоблен екран, растегнат преку целата широчина на автомобилот, за чие функционирање се грижи процесор со осум јадра и 24 гигабајти меморија. Низ автомобилот се распределени дури 350 сензори, што ги надгледуваат сите параметри на возната динамика, кои понатаму се проследуваат на вештачката интелигенција, со што уште Мерцедес EQS ќе го менува автомобилскиот свет, ќе дознаеме наскоро, бидејќи се доближува терминот за негово пазарно лансирање, планирано за летово.